Здраво, поздрав до сите гледачи, јас сум Николај Анушев, или познат како Клесни во геймингот. Ова е мојата гейминг авантура и приказна. Јас започнав уште од млади години со геймингот, уште од PlayStation 1. Тоа би рекол би биле најпочетните мои искуства во геймингот, најпочетните допирни точки. Со геймингот потоа прераснав као многу голема пасија и пред неколку години јас таа пасија се одлучив да го преточам тоа во бизнис и заработувачка. Како почнав да заработувам од тоа е тоа што ја уствари почнав да им помагам на луѓе, односно клиенти, игри кои што не можат да ги поминат, ја им помагав за тоа и нормално си има цена, тоа е оној лесен муабет како: „Еј, ај помогни ми да го пројдам ова, помогни ми да направам ова.“ Нормално, за одредена цена го правев тоа за странски пазар, не за домашен. Но тоа траеше околу година, две, така нешто отприлика. И потоа се одлучив на нешто ново да направам, а тоа беше лани, во 2024 јуни месец, точно пред една година, започнав гейминг канал на Twitch и се одлучив се да стримам. И на него сме тројца, јас, Никола, професор Чинго и Давид. Давид не договара, а ја и Чинго стримаме за публиката да може да гледа различен тип на игри. Целата идеја уствари беше повеќе стримери да имаме на еден канал и нормално така каналот функционира моментално. Едноставно добивме поддршка од сите, доколку сакате и вие да не поддржите на нас, можете да не заследите на Twitch каналот Ороз ТВ или исто така може да запратите новости или најави за следни стримови кои ги правиме на нашиот Instagram профил Ороз ТВ. Друга идеја зошто, уствари, се одлучивме да започнеме стриминг канал е затоа што кај нас не многу луѓе стримаат гейминг. Тоест, ја немам налетано на некој да стрима за гейминг, само кај нас има јутубери и рековме нешто да почнеме ново, нешто неразвиено, нормално сепак е тоа предизвик, но би рекол дека до сега сум многу задоволен од тоа каква поддршка добивме од сите. Нормално има на каналот успеси, ја лично кои ги имам постигнато и нормално успеси од претходно. Имам неколку топ 10 позиции во различни игри и неколку светски рекорди постигнато до сега, односно кажано имам ставено Македонија на мапа. Кога станува збор на она што сум горд за сега што го имам направено е, би рекол што прв во свет уствари успеав да ја пројдам Shadowman на најтежок, на најголема тежина. Исто така прв во свет бев и на Diablo 4 пред да излезат сезоните. Во последната сезона што беше, мислам дека беше шеста, бев девети во свет и би рекол дека се осеќам ептен гордо. Убаво е кога би ти го пишувало името заедно со знамето од кај доаѓаш. Од омилени наслови би издвоил, не знам, синглплеерни игри со приказна, RPG-ња. Ме привлекува највеќе приказната во играта, значи мора приказната да е добра, ако приказната не е добра, за мене ни играта не е добра. Нормално, комбинација со малце акција, малце приказна и сепак тоа би кажал дека за мене е една перфектна формула. Тоа ја лично би го преферирал. Би препорачал на сите она што се добри, тоа да го негуваат и тоа да пробуваат да може да заработат, затоа што геймингот не е само губење време, туку од геймингот може да се заработува доколку сте упорни и константно се трудите со голема дисциплина, се е возможно да постигнете.